Генерално, во мирна, фер и демократска атмосфера се одвива изборниот ден во сите 11 општини од источниот регион. Но во попладневните часови се посочува на постоење на изборни нерегуларности. Заклучно со 13 часот на истокот гласале околу 36% од запишаните гласачи. Најголема излезност бележи Каменица, каде се излезени 41,3% од гласачите, а најмала Чешиново, Облешево и Виница со 28% излезност. Во Штип, избирачкиот процес се одвива на 80 избирачки места без никакви проблеми. Вкупно излезеност до сега има 291 од вкупно запишани 831 гласач во избирачко тело 2247. Имаме набљудувачи акредитирани и меѓународни. Изборниот процес течи во најдобар ред. Од вкупно 572 гласачи, до сега се гласале 201 гласачи. Не сме имале никакви нерегуларности. До сега имаме околу 35-40%, 245 гласачи. Немаме никакви проблеми. Јас дојдов во 11 часот, исто ми е пренесено од претседателката дека од сабајле сѐ е во најдобар ред. Од вкупно 538 гласачи, досега се излезени 214 или околу 39%. Тече во најдобар ред, без проблеми. Избирачко место 2265, досега немаме никаков проблем, гласањето си е во најдобар ред и во најдобар тек. Досега имаме излезено некаде околу 214 гласачи, од вкупниот број околу 460. До 13 часот правото на глас го остварија 36,5% од штипјани кои имаат право на глас. Мирно, супер. До сега не е било вака. Да, гласам. Што требаше. Абе, мирно, тишина, добро. А, гласаме секој пат, ние старите. Не оставаме, ја ајвар правам, па дојде да гласам. Мора да се гласа, нели? Нашето право, македонско, човечанство, и треба да излеземе. Мирно, сѐ убаво. Нема да не промашам, било кој да е, разбираш, кога се, јас гласам. Тоа ми е должност, како граѓанин, како македонец право. А нормално си идат, мирни се, нема проблема, улезат луѓето, излезат си. Идентично беше и во Кочани, каде до 13 часот гласале 33,3% од вкупниот број гласачи. Во општините од крајниот исток најголема излезност има во Македонска Каменица со 41,3%, потоа Пехчево со 37,8, Берово 34,3, а во Делчево до 13 часот гласале 33%. Од вкупно 619 гласачи, излезени 35% до овој момент. Како тече гласањето? До сега добро, проблеми никакви нема, мирно, забелешки нема, сѐ е под контрола. Во нашето избирачко место до 13 часот излезноста е околу 32%. До 13 часот излезеноста беше до 35% или 205 лица. Како тече гласањето? До сега мирно, демократски, коректно. И од граѓаните, и од наша страна. Ние што очекуваме е добро, ама дали ќе се извршува? Што очекувате? Па нешто улици да се направи, нешто други работи, нешто за децата за примање на работа, за младите. Друго, што очекуваме? Ние сме стари веќе, тоа е тоа. Сѐ не е арно, нека е нарно, па друго што да кажеме. Да сме здрави и живи и да има запослување. Подобро да имаме живот, да имаме, да се среди, да се онади сите на работа да бидат, да не се без работа луѓето, да бидат задоволни да постојат. Кои се бездомници, да бидат со дом, да бидат. Според полицијата и ОИК, избирачкиот процес во Штип се одвива без нарушување, во мирна атмосфера и со минимални технички проблеми. Меѓутоа, од една политичка партија реагираа на неправилности пред неколку избирачки места кои што се наоѓаат во основни училишта во Штип, како и на задоцнување на отварање на избирачко место поради промотивен материјал во близина. Според невладината Мост, која има 2500 набљудувачи низ целата држава, имало непочитување на постапката на гласање од страна на избирачки одбори на избирачки места во Берово, Штип и кочанското село Мојанци. Граѓанската асоцијација има забелешки и во избирачко место во Виница, каде најмалку 10 лица, откако гласале, пред гласачката кутија ги отвориле левчињата за да видат во која кутија да ги стават, пошто јасно можело да се види за кого гласале. Инаку, вкупно во источниот регион има 151 134 гласачи. Најмногу гласачи има Штип, 42 083, и тие гласаат на 80 избирачки места. А најмалку Зрновци, 2628, каде се гласа на четири избирачки места.